Почитувани добар ден. Врз основа на член 39 од Законот за локална самоуправа на Република Македонија, член 15 од Статутот на општина Росуман и член 58 став 1 од Деловникот за работа на Советот на општина Росуман, ја отварам 20-та седница. Пред да го прочитам дневниот ред, го ставам записникот од минатата на усвојување. Дали има забелешки на записникот? Бидејќи нема забелешки, записникот го ставам на гласање. Кој е за усвојување на записникот од одржаната 19-та седница на Советот на општина Росуман? Против? Воздржани? Денчо изгласа? Гласа? Не те видов. Едногласно. Констатирам дека Советот едногласно го усвои записникот од минатата седница. За работа на оваа седница, согласно пристигнатите материјали од овластените предлагачи, а врз основа на член 60 од Деловникот на Советот на општина Росуман, го предлагам следниот дневен ред. Предлог извештај на Комисијата за финансии и буџет од одржаната седница на ден 22.3.2019 година. Точка 1. Предлог одлука за донесување на годишна сметка на Основно училиште Пере Тошев за 2018 година. Точка 2. Предлог решение за давање на согласност на годишна сметка на јавно предпријатие за комунална дејност Росуман од Росуман за 2018 година. Точка 3. Предлог решение за давање на согласност и усвојување на извештајот за работењето на јавно предпријатие за комунална дејност Росуман од Росуман за периодот од 1.1.2018 до 31.12.2018 година. Точка 4. Предлог одлуки за заклучоци во однос на поднесени барања од правни и физички лица. Точка 5. Предлог одлука за донесување на годишната сметка на јавната општинска установа детска градинка Праскичка од Росуман за 2018 година. Точка 6. Предлог одлука за сопствено учество на општина Росуман во проектот подобрување на животниот стандард преку изградба на водоснабдителен систем во село Манастирец, општина Росуман. Дали има надополнување на дневниот ред? Повели Пенчо. Јас би ставил и овие барања до Комисијата за урбанизам, што се барање до Советот на општина Росуман од Соборна црква Свети Тројца Росуман, барање од Никола Китанов за одобрение за замена на стар, поточно монтажен временен објект со нов монтажен временен објект и барање од Драгиша Стошиќ. Што и онака овака нема. Како? Спасиќ. Спасиќ, да. Спасиќ. На заполнување на дневниот ред. Ќе може. Почитувани, ќе го прифатам на дополнувањето на дневниот ред, меѓутоа, не знам сега со произнесувањето на председателот на Комисијата за урбанизам, доколку во иднина, значи, не планираш нели да ги свикуваш седниците, материјалите кои што се во таа насока да ни бидат доставувани во ковертите кои што се значи пред седницата, за да ние како советници го имаме значи пред себе тој материјал, да можеме да го проанализираме благовремено, за да можеме овдека на овој совет да донесеме правилна одлука. Тоа е мојата забелешка. Благодарам. Да. Дали има некој други дополнување? Бидејќи никој не бара збор, дневниот ред предлогот за Пенчо за дополнување на дневниот ред го ставам на гласање. Кој е за проширување на дневниот ред? Кој е против? Воздржани? 7 за, 20 воздржани. Констатирам дека Советот усвои предлогот на Пене Александров за проширување на дневниот ред. Како ќе
одлучуваме во основа на две точки кога немаме ама ни една буква пред нас видена. Ще си я читат. И сега знаете, не бива така репенца. Бива. Ма шо ти ги читат јовица? Шо па ти че Ама добиеш, не, шо ти не ги читат, читат? Шо че смениш ти кај? Ја не менјам. Ти ми ще смениш ствари, ти сменяш, заборавај да се извини. Ти меняш, от од денеска за утре се меняш. Ти може Да. за после Ама пет тие што години. се на комисија ти имат увид, а ние ќе го имаме материјал 5 дена пред седница и ќе може да видиме што се дешава. А вака сега немаме ни една буква пред нас, а ние одлучуваме за нешто. Забелешката тоа беше дадена сега, Ќе ако не се одржува Да одлучуваме за нешто што уопште не сте го виделе, секундарно. Са много одлучују. Много сам. Дневниот ред го ставам на гласање. За салон или не салон, сакаме да имаме увид да што одлучуваме. Комплетниот дневен ред го ставам на гласање. Обични барни се, не се кој шо. Да не може да се решат. Ти го прочитат, док ќе го сватиш одма. Чим ќе го прочиташ, ќе сватиш. Да си заедно, не си заедно. Постоиме проширување, одиме комплетен дневен ред. Кој е за дневниот ред, за усвојување на проширен дневен ред? Против? Воздржани? Дигнете рака се, извинете ми. Берет за. Прва точка, предлог извештај на Комисијата за финансии и буџет од одржаната седница на ден 22.3.2019 година. Повели председателя. Добар ден, почитувани медиуми, почитуван градоначалник, почитувани советници. Комисијата за финансии и буџет од одржаната седница на ден 22.3.2019 година до Советот на општина Росуван го доставува следниот извештај. На седницата на комисијата, одржана на ден 22.3.2019 година, присуствуваат 3 члена на комисијата, а присутен беа градоначалникот на општина Росуван, директорот на ЈПКД Росуван, директорот на Основно училиште Пере Тошев Росуван и директорот на градинката Праскичка од Росуван. Членовите на комисијата расправаа по 6 точки од дневниот ред и тоа. Точка 1. Предлог одлука за донесување на годишна сметка на Основно училиште Пере Тошев Росуван за 2018 година. По спроведената расправа, комисијата со 3 гласа за предлага Советот да ја донесе годишната сметка на Основно училиште Пере Тошев за 2018 година. Предлог решение за давање на согласност на годишна сметка на ЈПКД Росуван за 2018 година. По спроведената расправа и даденото појаснување од страна на директорот на ЈПКД, членовите на комисијата едногласно предлагаат Советот да донесе решение за давање на согласност на годишната сметка на ЈПКД Росуван за 2018 година. Точка 3. Извештај за работењето на ЈПКД Росуван за периодот од 1.1.2018 до 31.12.2018 година. По спроведената расправа и даденото појаснување од страна на директорот на ЈПКД, членовите на комисијата едногласно предлагаат Советот да донесе решение за давање на согласност и усвојување на извештајот на работењето. Точка 4. Во однос на четвртата точка од дневниот ред беа разгледани барања. Во однос на барањето број 08/157 1 од 14.3.2019 година поднесено од страна на Донка Ѓелова од село Камендол, со кое се бара финансиски средства, комисијата со 3 гласа за предлага Советот да донесе одлука со која ќе се исплатат средства во износ од 15.000 денари. 4.2. Во однос на дописот барање број 08/157/2 од 14.3.2019 година поднесено од страна на ДО за издавачка дејност и маркетинг Балканика Скопје, комисијата со 3 гласа предлага Советот да донесе заклучок барањето да се одбие. Во однос на барањето 09/102/1 од 22.2.2019 година и од 09/137/1 од 5.3.2019 година поднесени од страна на Мариово филм Доел Скопје, комисијата со 3 гласа за предлага Советот да донесе заклучок барањата да бидат одбиени. Предлог одлука за донесување на годишна сметка на ЈОД Праскичка Росуван за 2018 година. Спроведената расправа, комисијата со 3 гласа за предлага Советот да ја донесе годишната сметка на Праскичка за 2018 година. Точка 6. Предлог одлука за сопствено учество на општина Росуван во проектот Подобрување на животниот стандард преку изградба на водоснабдителен систем во село Манастирец. Комисијата со 3 гласа за предлага Советот да ја донесе предложената одлука. Комисијата предлага Советот на општина Росуван да го усвои овој извештај во целост. Благодарам. Предлог одлука за донесување на годишна
годишна сметка на Општинско основно училиште Перетошев за 2018 година. Отварам расправа по оваа точка, дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, започнувам 400 точката ја ставам на гласање. Кој е за донесување на годишната сметка на Општинското основно училиште Перетошев за 2018? Констатирам дека Советот едногласно ја усвои годишната сметка на Општинското училиште. Точка 2. Предлог решение за давање на согласност на годишната сметка на Јавното предпријатие за комунална дејност Росома на Гросма за 2018 година. Отварам претрес по оваа точка, дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претрес. Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претрес точката и ставам на гласање. Кој е за усвојување на годишната сметка на Јавно предпријатие за комунална дејност Росома? Против? Воздржани? 7 за и 2 воздржани. Констатирам дека Советот се прогласа за ја донесе годишната сметка на Јавно предпријатие. Точка 3. Предлог решение за давање на согласност и усвојување на извештај за работењето на Јавно предпријатие за комунална дејност Росома на Гросма за периодот од 1.1.2018 до 31.12.2018. Отварам претрес по оваа точка, дали некој бара збор? Да искористам приликата. Почитувам да искористам приликата кога сме веќе овде кај нели носиме одлука за усвојување на извештајот за работењето, како предлагач, значи на предлогот за носење на предлог одлука, односно на усвојување на предлог одлука од управниот одбор на јавното комунално предпријатие во кое стоеше за отпис на заостанатите долгови на корисниците на овие услуги кои до 2017 година, значи по разни основи беа ставени, односно ненаплатени. До ден денеска и покрај одлуката на управниот одбор, до ден денеска оваа сума на пари стои фигурира на самите сметки на корисниците. Па сакам едно појаснување од директорот, да искористам приликата, едно појаснување од директорот зошто се уште овие долгови, значи овие суми на пари на белегите стојат и што е суштината кога, значи ќе се целосно ќе се тргнат од сметките овие суми на пари за заостанат долг. Благодарам. Почитувани советници, почитуван градоначалник, по барањето кој што беше поднесено од страна на Советот, одлуката за да се донесе одлука за отпишување, значи ЈПКД пристапи прво кон барање до УЈП дали ќе трби финансиски последици од отпишување на застарени долгови повеќе од 3 години. Правната можност издржлива, значи има два начини на отпис на долгови, еден е директен, еден е индиректен. За директниот начин тоа сакавме ние да го спроведеме, но чекавме одговор од УЈП. Одговор стигна на 19.3, значи пред 10 на дена. Така да во кој одговор тие даваат нивно мислење дека доколку ги отпишеме тие долгови како директен долг, да не стојат во посебна ставка во комуналното предпријатие, че треба да имаме обврска за плаќање на тој данок на личен доход, кој што не е мал од 15%, затоа управниот одбор во месец април на седница која што ќе има, ќе предложи и ќе расправа околу начинот на отпишување на индиректен отпис на долгови постари од 3 години према ЈПКД. Со тоа, кога ќе ја донесе таа одлука, прво надзорниот одбор треба да расправа на ЈПКД, после тоа управниот одбор, ќе го доставиме тоа на согласност во Советот. Кога ќе помине тоа, значи ние ќе пристапиме на индиректен отпис, на кој што на новите белешки што ќе им доаѓаат нема да стои долг постар од 3 години на услугите на корисниците на ЈПКД.
Дали тоа значи дека со априлските сметки веќе нема да Па може со априлските, не, ама мислам луѓето по седницата која што беше, априлската сметка се издава во месец мај. Да, до тогаш ќе бидат регулирани. Зборам за Да. априлската сметка. У јунска ќе Луѓето се информираат за таа работа, мислам доаѓаат прашуваат пошто предлогот е од Советот, така да и на нив му објаснуваме дека значи мора да ги помене тие процедури. Убрзајте ја работата. Почитуван градоначалник, почитувани колеги советници, почитувани директори на јавните администрации во општината, почитувани граѓани на Росман. Јавното комунално предпријатие за комунални дејности Росман, знаеме дека од 2018 година имаме нов директор од кој месец? Од септември месец. И до нас советниците беа доставени извештаи за работење на комуналното предпријатие од 1.1 до 31.12.2018 година, т.е. ја опфаќа цела тековна година 2018 и годишна сметка на јавно предпријатие за комунални дејности или така кажано билансна состојба. Очекував од колега Татман Стојанов и он да дебатира на оваа тема, затоа што по професија е економски инженер, не знам како економско лице од економската струка, но јас увидов некои работи и ќе ги кажам тука пред говорница. Од онаа и во двата извештаи, и од билансот, и од финансискиот извештај од комуналното предпријатие, имаме 2017 и имаме и 2018 година. Од онаа што е кажано, што е напишано овде и изготвено од службите на комуналното предпријатие, тоа е извештај за работењето на јавното предпријатие за комунални дејности, констатира дека во теков на 2018 година завршиле со 224.468 позитивна сметка. Но, гледајќи го билансот на успех изготвено од лицето Снежана Јакимовска, каде што таа го воде книговодството на комуналното предпријатие, таа напишала дека имаме позитивна сметка од 165.585. И сега едното е навистина. Дали е ова, дали е тоа. Ќе го замолам, ако знае да каже директорот на јавното комунално предпријатие, зошто е јавена ова разлика? Дали свесно имате напишано поголема бројка, заради тоа што во изминатите седници неколку пати имам дебатирано, кога не обвинувавте дека ние и со градоначалникот имавме тука една бурна расправа на еден од изминатите совети, дека ние советниците од ВМРО ДПМН ја кочиме општината, дека ние не сакаме да има просперитет општина Росман, дека тие 7 планирани вработувања во јавното комунално предпријатие, ние сме биле негативците во нашата општина. Сет дрва и камења по советниците на ВМРО ДПМН. Заради тоа што потекнувам од таа политичка партија ВМРО ДПМН и секогаш имам диаметрални ставови од СДСМ. Уште еднаш ќе кажам дека од оваа говорница ќе кажам дека доколку продолжиме со ова темпо, со ова работење на јавното комунално предпријатие и доколку дозволиме во идните совети да изгласаме дополнителни вработувања во нашето комунално предпријатие, во истото време, следната година, 2020 година, ќе ја презентираме загубата на јавното комунално предпријатие. Затоа што 7 лица
чинат многу пари. Предонеси, плати, но кондицијата на јавното комунално предпријатие е слаба. Имаме сега возило, го пазарувам возилото за чистење на дополнително возило за смет, се окей, но и уште една работа ќе кажам, дека 2018 година е многу послаба од 2017 година. Затоа што Снежана Екимовска, книговодителот на јавното комунално предпријатие, кажала дека во 2017 година имало 800.000 денари добивка, а за 2018 година Снежана Екимовска кажала дека комуналното завршило со 163.000 денари добивка. 163.000 денари добивка, тоа се некаде 3.000 евра на годишно ниво. Тоа е една апсолутна нула. И уште едно прашање, току се надевам дека ќе ми одговориш, директоре, уште едно, дали во 2019 година очекувате поголеми приливи? Од каде би ги собрале тие приливи? За да вие како директор ме убедите мене и нашата советничка група од ВМРО ДПМН дека вие ќе ги зголемите приходите за одреден процент и затоа што новите лица кои ќе бидат вработени во идните месеци, сето тоа ќе се финансиски ќе се покрие. Но од овие бројки, од двете изминатите години, јас како советник не гледам некоја позитивна насока. Толку. Ако има уште неколку прашања, дополнително ќе се. Се извинувам само пошто точката за годишната сметка помина и веќе изгласате, ама точката е за извештај на работењето за ЈПК, но во ред е. Значи за одма да одговорам овој дел на книговодствата на евиденција не можам, ќе го оставиме за нареден пат. Во делот на вработувањето кои ќе ги побара ЈПКД беа 4 вработувања и ги бара во оној период кога ќе стигнат двете возила и кога претходно се направи финансов план кој ќе се презентира пред управниот одбор и пред Советот, каде што ќе се приложи зголемувањето на добивката на ЈПКД преку новите услуги што ги правиме со изнесување на смет на населените места Сирково, Насерец, Трстеник и Паликура. И дополнително, значи, има повеќе објекти кои што до сега не се офатени со износ на смет, неколку фарми кои што исто така од јуни, од 1 јуни, треба да се проведе една процедура кај што исто ќе ги задолжување за изнесување на цврст комунален отпад. Значи тоа е добивката која што ќе се зголеме во делот на средства прибавени од страна на ЈПКД и доколку ЈПКД се вклучи во реализација на одредени проекти како подизедувач кои што ќе ги работи општина Росоман, значи тука би можело да се обезбедат дополнителни финансиски средства. И затоа ние дадовме предлог за 4 вработени, но тоа нема да бидат 4 вработени во овој момент одма, туку откога ќе се донесат сите одлуки за да отпочнување на износ на смет по другите населени места. Јас сакам да спомнам во делот од работењето од септември наваки. Значи ЈПКД од собствените средства кои што ги имаше, значи дел од тие средства инвестираше во изградба на нови мрежи. Може во 2017 немале такви активности, не знам. Значи имаме променето 24 метра канализација ФИ 315, имаме многу трошки оваа година и се јавија со проблемот кој што ни беше со водата, значи повеќе пати ангажиравме фирма за ископ. Имавме дефект на Сирково на водоводната мрежа, каде што сето тоа значи резултира со зголемување на трошокот на ЈПКД. Значи трошокот е во тој дел и добивката е таа која што е прикажана. Сигурно нема свесно јавното предпријатие да влезе во загуба,
или да нема после тоа да исплаќа редовните обврски кои што достасува, освен плати на доместоци, да не може да ги плаќа редовните обврски. Ја ценам забелешката на почитуваниот колега Јованче Јошев. Едно појаснување, Јованче, значи, забелешка моја имаше и на годишната, и на извештајот за работењето, и тоа го приложив, односно таквата забелешка ја дадов на комисија. Врз основа на тие мои забелешки добив одговор во кој што се најдел, значи, и сметам дека врз основа на оној мој краен суд дојдов до заклучок да ја поддржам годишната сметка и извештајот за работа. Значи, забелешки имаше, сега да не се повторувам, значи, овде кај неговорница. Благодарам. Почитуван директор, заради тоа што сте нов директор, ова година свесно ќе ја прифатам таа ваша препуст, но и на следната година, кога го давате финансискиот извештај за работењето на комуналието од 1 месец до 12 месец, ве молам да ги синхронизирате со вашето книговодство. Затоа што сега ние како советници добиваме две различни бројки и сме малку збунети. Не злонамерно, Сумневам дека да знаеме. може таква грешка. И научил сум да ги гледам бројките. Сега е професионална деформација, извините. Това е. Не е деформација. Само сакам да кажам дека од оваа година, од 2019 Советот ќе ги добива кварталните извештаи за работењето на комуналното. И она забелешка на Александров за колку се фактурира, колку ви се површините на ќе ги добиете и тие по фирми, пошто на една од седниците нели сте вие дадовте забелешка од делот на правните лица, како се фактурира колку, значи на кварталните извештаи полесно ќе имате тромесечни извештаи каде што ќе може да се споредува со шестомесечно, така да имате и вие целосен увид во работењето. А забелешката мислам че реагираме за наредна седница, ќе ви дадам објаснување. Може е грешка, може да. Еве да не мисля дека и ВМРО ДПМН е секојаш деструктивно се однесува на советите. Ние само даваме сугестии и совети како би се подобрило работењето во институциите во нашата општина. Значи, еве, јас како техничко лице, како раководно лице, кога ќе ни ги издавате кварталните извештаи од вашето работење, би ве замолил да имаме еден бизнис план, тоест, ако претходната година сме изнесиле 50 кубика смет, оваа година планирам да изнесам 80 кубика смет, значи 30 кубика по 55 дена ќе добивам толку прилив. За вие после 2 месеци да ме убедите дека јас и нашата советничка група финансиски ќе биде тоа издржано и за тие идни работувања да дадеме ни зелено светло, да не бидеме негативците само на овој совет. Благодарам. Дали друга разбор? Че никој не ба разбор, го заклучувам претресот точката и ставам на гласање. Не молам која за усвојување на извештај за работењето на јавното предпријатие за комунална дејност, на гласување. Констатирам дека Советот едногласно го усвои извештај за работењето. Не. Против? Се извинувам. Против? Воздржани? Ти против. Воздржан? 1. Против и ти? 7 за, 2 против. Предлог одлуки за заклучоци во однос на поднесени барања од физички и правни лица.
одобрен. Со кој се бара финансиски средства, комисијата со 3 гласа за предлага Советот да донесе одлука со која ќе се исплатат средства по износ од 15.000 денари. Отварам претрес по оваа точка, дали некој бара збор? Бидејќи некој не бара збор, го заклучувам претресот точка да ја ставам на гласање, ве молам кој е за. Констатирам дека Советот едногласно го усвои барањето на нашата спораѓанка. Барање 08/157/2 поднесено од страна на ДОО за издавачка дејност и маркетинг Балканика Скопје. Комисијата предлага Советот да донесе заклучок барањето да се одбие. Отварам претрес по оваа точка. Дали некој бара збор? Тоа е началот. Почитувани советници, почитувани директори, почитувани медиуми, само сакав како информација да ви го дадам ова. Се работи за една издавачка куќа, од која добивме понуда за соработка, односно реклама на општина Росуман на во една едиција, меѓународна едиција, која за возврат на тоа барат одредена сума на пари. Понудата нивна се однесува на 2, 4, 6 или 8 страни, не знам, во која сумата за 2 страни е 55.000 и 55.000, околу 55.000, за 4 страни 100.000 денари и 180.000 денари. Значи, колку да знаете дека е тоа, ете можност, тие ни понудија можност да не промовираат пошироко од Македонија. Меѓутоа, сумите не се баш ниски. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот. Точката ја ставам на гласање. Комисијата предлага Советот да донесе заклучок барањето да се одбие. Кој е за усвојување на предлогот на комисијата да се одбие ваквото барање? Констатирам дека Советот со 3 гласа за едногласно. Со не до 3 ли се извинува? Едногласно. Тука читам 3 гласа и се читам гласно. Донесе заклучок барањето да се одбие. Предлог одлука за донесување на годишната сметка на Прастичка. Во однос на барање 09/102/1 од 22.2.2019 и 3.3.2019 поднесени од страна на Мариово филм Дојат Скопје, комисијата со 3 гласа за предлага Советот да донесе заклучок барањата да бидат одбиени. Имаме 2 барања исти, идентични, со различни датуми. Отварам претрес по оваа точка. Дали некој бара збор? Исто само и во овој дел да ве информирам дека се работи за Мариово филм. Вие знам дека имате еднаш или 2 пати разговарано на оваа тема и го имате одбиено, а ми се чини дека веќе има и реализирано некои емисии. Се работи за документарни емисии за населените места низ Росо. Ми се чини дека го знаете тој. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот точката ја ставам на гласање. Според извештај. Според извештајот на комисијата, да. Да бидат одбиени барањата. Кој е за да се прифати извештајот на комисијата? Против? Воздржани? Печо? За. Зошто не те го дигне ракта повисоко? Кога не се го констатирам дека Советот со 9 гласа за го усвои заклучокот од комисијата.
Предлог одлука за донесување на годишната сметка на Праскичка од Росомат за 2018 година. Отварам претрес по оваа точка. Дали некој бара збор? Значи никој не бара збор, го заклучувам претресот и точка да ја ставам на гласање. Кој е за донесување на годишната сметка на детската градинка Праскичка за 2018 година? Едногласно. Констатирам дека советот со 9 гласа за ја усвои годишната сметка на Праскичка. Завршена сметка. Завршената. Годишна завршеност. Годишно пишуваме на Предлог одлука за собствено учество на општина Росоман во проектот подобрување на животниот стандард при изградба на водоснабдителен систем во село Манастирец. Комисијата стои гласа за предлогот со да донесе предложената одлука. Предлог отвара претрес по оваа точка, дали некој бара збор? Ја ќе го замолам само градоначалник да даде појаснување зашто оваа точка повторно е на дневен ред ставена, затоа што сме некои технички грешки. Почитувани советници, во врска со оваа точка се работи само за поправка на сумата, каде што сумата за изградба на водоснабдителен систем на Манастирец изнесува околу 2 милиона и некој денара. Претходно беше нешто помала, па се јавува една разлика од 60.000 денари. Значи се работи само за корекција. Та оваа одлука еднаш веќе ја донесе. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот точката ја ставам на гласање. Молам кој е за усвојување на предлог одлуката за собствено учество на општина Росоман во проектот. Констатирам дека советот со 9 гласа за ја усвои оваа предлог одлука. Предлог иницијатива од имаме барање до Советот на општина Росоман од Црковниот одбор на црква Света Тројца Росоман. Предлог иницијатива. Почитувани советници на општина Росоман, дај Боже никогаш да не се дискутира за оваа проблематика со гробните места на времето, не гази и мораме заедно да се потрудиме и ако е можно со Божја помош да го решиме. Прашањето за нови гробни места е отворено и никогаш не е дискутирано, а треба да се пристапи и размисли. Во народот кружи мислење дека едното решение за нови гробни места би било на места кои не доликува, ни да ги споменеме, а камоли да се преселат во друго село, например село Крушевец или селото Рибарци. Предлогот на црковниот одбор од црквата Света Тројца од Росоман е да се продолжат постоечките гробни места под местото каде што веќе се наоѓаат истите. Од практични, но и од морални причини сметаме дека гробните места треба да се во продолжение, зашто ако би се преместиле од едно на друго место, тогаш тоа би представувало исебување на веќе постоечките гробови, а тоа баш не е во ред и представува невозможна мисија. Местото што се наоѓа под самата црква е фондово место, односно место на државата. Бидејќи сите знаеме дека ово место почива на вода, ние членовите на црковниот одбор при црквата Света Тројца заедно со верниот народ предлагаме и инициирано ово место да се одводни, а потоа и насипи со земја, со што би се решило прашањето за гробните места за минимум 50 години. Се надеваме и веруваме дека ова прашање ќе си го најде својот крај на некој од вашите седници. Во предлог на овој предлог и иницијатива ви го доставуваме имотниот лист за горе споменатите парцели. Однапред ви благодариме на разбирањето и соработката. Црковниот одбор при Света Тројца. Имаме тука и катастарски парцели, детален преглед, отворен преглед по оваа точка, дали некој бара збор? Повелим на начало. Почитувани советници, во врска со предлогот за проширување на локацијата за гробни места во врска покрај постоечките гробишта, ја можам да го изнесам мојот став, дека за мене ова не е добра идеја, од проста причина што локацијата која што ја предлагаат има доста неповолна хидролошка состојба и со оглед на тоа и дека и оваа место се наоѓа туку рече во централниот дел од Росоман, јас сметам дека во иднина, а и тоа што поскоро, размислуваме за тоа и бараме алтернативи, гробните места треба да бидат на негде на
на некое друго место подалеку од Росме. Тоа е мој личен став. Почитувани, значи сосема спротивен став имам јас. Уште при барањето на ВД директорот на комуналното јавно предпријатие Васко Ѓорѓиев во една прилика при едно негово барање доставено до Советот и тогаш и сега го делам истиот став. Значи, некогаш значи треба да го почитуваме и традицијата и она што го исполнува самиот народ. Овдека во Росоман од поново време е изградена црквата, што за жал, значи касно е изградена црквата и народот се уште некако нема навика. Значи сега во ова ситуација тие го поврзуваат, значи православието ги поврзува црквата и гробиштата. Така да во ова ситуација истовремено значи тие се во состојба и во можност да му одадат почит на покојните, меѓутоа истовремено да го искористат можноста каде што би си запалиле, така да кажам, и би се помолиле, би се запалиле свеќе за здравје, и би се помолиле на Господа. И сметам дека сосема не е добар фактор да ние направиме дислокација на гробиштата. Се работи за површина која бара Отецот овдека, односно Црквата Света Тројца, која што е на Република Македонија. Сметам дека и tekako одговара, кажуваме дека не е адекватна површината значи може да се прилагоди, ако не е адекватна, значи ако има вода можеме да го одводниме, а едно од нашите заложби во нашите програми беше токму и одводнување на тоа место. Барем кај мене во мојата програма за време на изборите стои тоа и јас се залагам. Површината е идеална, имаме дури и ситуација и можности каде што имаме градежни фирми кои што се во нашето окружување и каде што може да допринесат и тие за надминување, значи пред се наше како совет и општина да ја одводниме, а со нивна помош да површината на земјата ја покренеме малку повисоко и без да извршиме насип на тој дел со самото одводнување, почвата ќе си дојде во нормална состојба. Но, ете, како мерка и превентивна мерка, значи да искористиме таа можност да тие градежни фирми ни помогнат во таа насока и да го подкрениме слојот на земјиштето и со тоа да искористиме ова можност. Јас не знам, татко ми ако беше жив и ако му кажев дека ќе го закопаме таму, негде настана, не знам дали ќе можев да си дојдам дома. И сега баш ми е мило што тој почива е во непосредна близина на самата црква Света Тројца. Некако и покрај тоа што имам загуба што не е на овој свет овдека сега, е на некој друг свет таму, баш ми е мило што почива во непосредна близина на самата црква Света Тројца. Јас со потполност ќе поддржам барањето на Отецот и ќе направам се за оваа локација да си ја добие својата намена. Благодарам. И јас ќе се надоврзам на Атанас. Не е тоа лоша хидрометеоролошка, или како го викаш, хидролошка положба. Тоа секоја капка вода може да се собери и да се однесе таму кај што сакаме. Значи, прво треба да се направи одводнувањето, да се направи насип. Не е тоа кој знае колку површина што се прошират гробиштата. Тоа се работи на за 4-5 декара месец. Мислам дека е многу малку и не би требало ни прво немаме ни локација блиска локација кај што би направиле гробиште. Едино ако може да се откупат некои места, па да бидат поблиску за гробиште. Јас гробишта не би ги селил толку далеко кај што се шпекулира на Крушевица или на Риварци. Гробиште сепак треба да бидат у непосредна близина на Росма. Али мислам дека вие ова решение е подобро од било кое решение. Бар зборувам за онеколку за 5 години, за првите 20 години. Па после нека се бара решение.
Уште еднаш сакам да се спротивставам на ставовите на Атанас и на Пенчо. Тие имат своји размислувања и го почитувам тоа, меѓутоа јас сметам дека едно овакво место треба да биде инфраструктурно уредено, каде што ќе може лесно да народот има пристап, се подразбира дека тука треба да има паркинзи. Црквата не е само символ на смртта, црквата е символ и на радоста, значи на гробните места. Не значи дека треба да има црква, може да има капела и ред други пропратни објекти кои се потребни во таа смисла. Тоа не е само моја, размислување, аз онака барем колку што знам дека секаде гробните места се лоцираат на подалечни места. Градоначалник, јас и со вас се сложам до негде. Направете го. Направите го, уредите го, дај иницијатива да се види да се тргне. Јас мислам дадов предлог како да се направи тоа. Ви изгледа многу убаво. Па купите негде на близината, откупите место, не ви треба за гробиште кој за Бог. Откупите, има пари. Купите, нека биде у близини и адекватно да биде место. Близко. Не у Крушевица. Че ги возиме со тракторот со 6%. Уште еднаш, ајде се кратко. Почитуван градоначалник, значи под инфраструктура подразбираме поширок поим, дури уредувањето на самите гробишта и така натаму спаѓа во една од врстите на инфраструктура, односно пристапни патишта, парцели и така натаму и така натаму. Не гледам зошто толкова голема одбивност кон гробиштата. Напротив, треба да ги почитуваме покојните затоа што не создале. И со самото можност да му одадеме почит, за жал некои дури заборават на своите родители да му запала свеќа, значи мораме, тоа е символ на христијанството. Значи не може сега нешто да направиме, ние бегаме во градските средини, се случува дислокација, но зошто? Затоа што таму има Ама и нова локација, затоа што таму има, значи, морталитетот е на повисоко ниво и самата површина не дозволува. Ние сега, јас дури ќе го коригирам отецот, односно барањето за 50 години. Ние овдека со овај број на жители во Росуман 200 години не се исполнува таа парцела. За жал, ние ќе бараме луѓе да го задржиме овдека бројот на население во општина Росуман. Ке ни се иселат, ке нема кој да умира. Дека не умират луѓето, малку да се насмееме. Меѓутоа, значи, со самото символ од не знам која година има таму одбележие едно кое што, нели, од некое постаро време, значи тоа место е одбележено, е лоцирано и штета да направи сега нешто. Да. Тука ќе се копа дури има место. Да. Ма сега кога имаш површина, кога имаш и верски објект кој што ги поврзува тие. Јас ќе го поддржам и апелирам почитувани советници да го прифатите и ова барање. Може и така да се направи. Дали некој друг бара збор? 20 години ќе има 30 да се. Бидејќи никој нема разбор, го заклучувам претресот. Точка да ја ставам на гласање. Кој е за усвојување на иницијативата од Црковниот одбор за одводнување и проширување на гробните места? Кој е за усвојување на иницијативата? Против? Воздржани? 7 за, 1 воздржан. Може, значи тоа надпразно што е, тие дел може да се искува. Да се насипи и да се Не е тоа така едноставно што луѓе. Па не е едноставно време, како сите одводнот. Белград одводна целна вода во околна правија. Згради изградени правија вода. Почита на националните си друга работа. Може да се одводна тоа, може да чуеш да не може да се одводна. Само не може да одводна во Росо. Сите одводна не може да се направи тоа.
тргнеш не се направи тоа што имаш. Па, неколку години не се направи. Црквата нема врска со друго Време комуналното предпријатие стопанисува со гробиштата. Така да Ајде само ги одржаваме. државата борете, меѓутоа во иднина и Начинот на управување таму. ако се сеќаваш во мојата и твојата дискусија, дека со текот на времето комуналното ќе ги, значи ќе ги парцелизира, така реков, а тоа значи истопанисување. Добро, завршиме со таа И точка. едно од зголемувањето на дејностите на комуналното предпријатие. Добро, заврши точката, одиме понатаму, точка 8. Барање за одобрение за замена на стар постоечки монтажен времен објект со нов монтажен времен објект од Никола Китанов. Тоа да помаѓаме на дневниот ред. Почитувани советници, во изминатите 20 години во Катастарска општина Росман од бројна парцела 4487 користив дел од истата парцела, на која има поставен објект од времен карактер и во истиот обавува за нечиска дејност. На истата парцела, покрај мојот времен објект, има поставен уште 7 објекти од ист карактер, кои исто така во овој момент обавуваат за нечиска трговска дејност. Благодарение на тој за нечиски објект, со текот на времето се стегнав со предприемачки дух и идеја и истиот го преточи во активност, при што регистрирав предпријатие на кое главна дејност му е производство и продажба на ХТЗ опрема препознатија во сите краишта на Македонија. Со оглед на тоа дека во тој централен дел на Росуман до денеска не се превземаа некои позначени активности од комунална инфраструктурна изградба, за нечиските дончени објекти и понатаму работат, а објектите од времен карактер се застаруваат. Реши постоечкиот објект да го заменам со нов монтажен објект од времен карактер во рамките на постоечките граници и мери. При отпочнувањето на замена за времениот објект го запознав градоначалникот на општина Росман за отпочнување на активностите за замена и од истиот не добив некоја конкретна насока што ме става во двоумица. Од тој аспект се обречам до вас, почитувани советници, со кој барам да го одобрите ова мое барање за да извршам замена на времениот монтажен објект со нов времен монтажен објект на истата локација и истата парцела на која има уште 7 други такви објекти. Посочувам дека овој објект ќе биде во функција до моментот кога овој простор ќе се вклучи во урбанистичкиот план за село Росуман, односно со отпочнување на активностите за изградба согласно урбанистичкиот план. Неблагодарно ќе биде ако не се поддржи ова мое барање, бидејќи јас имам најдолг така наречен стаж на оваа парцела, а во исто време на истата парцела останаа да функционираат другите постоечки времени објекти. Барател Никола Китанов. Отварам претрес по оваа точка, дали некој бара збор? Повели градоначалник. Почитувани советници, во врска со барањето од господинот Никола Китанов, сакам да ви кажам дека имавме ние разговор и не дадов јас не конкретен одговор, него дадов конкретен одговор. Беше тој кај мене на посета, каде јас му реков дека нема да се сложам да продолжи со такви активности, бидејќи на тоа место имаше за волја на вистината еден објект и јас му реков дека немам против неговиот постоечки објект што беше, меѓутоа сега за поставување на нов постоечки објект, тоа е територија на Република Македонија, за која јас не можам да дадам дозвола и таму постои исто така и проширување на тој дел и јас тоа го бев против затоа што утре може да се случи уште некој исто така да изрази желба за поставување на таков или сличен објект, тогаш како не знам ќе постапиме на другиот, како би можеле да го соприме, а ако дозволиме тоа така да се решава, не знам кога би дошло време тој дел кој би требало да биде репрезентативен дел да се реши. Точно е дека постојат таму уште неколку објекти кои се лоцирани уште пред не знам колку, 15 години, може и повеќе. Меѓутоа, со оваквиот начин, тешко би можеле да преземеме било какви активности тој дел да се среди. Значи, ви кажувам дека ние немаме
програма донесено за привремени објекти, ако не се лажам, правникот да ме коригира, и дали врз основа на програма донесена треба да се така. Тоа е што можам да го кажам. Почитувам граѓанче, почитувани колеги советници, почитувани медиуми, директори. Значи, јас мислам дека моје мислење е тоа, пошто имаме повеќе таму објекти од привремен карактер, значи, да му дозволиме на Никола да си направи таму објект, ама со тоа што во извештајот ќе стои дека ако општина Росман донесе план каде ќе се градат други објекти, он мора да си го остраја неговиот објект. Значи, сите што имат таму поставено бараки, после известно време кога општина Росман ќе донесе план, да бидат известени дека нивните објекти треба да бидат отстранените од тој простор. Мислам со тоа ќе ја завршиме работата и нема да се расправаме и со Никола и со било кој други. И ако донесеме во известно време, за година-две, кога ќе бидат тие наши проекти готови за таму да се направи некој нов објект каде што ќе биде во корист на сите граѓани, може општина Росман ќе изгради објекти од тврд материјал, па ќе ги даде по чирија, значи се тоа може да биде понатаму во корист на општина Росман. Ви благодарам. И во 2013 и во 2018 година. Во програмата, повторно ќе кажам, значи зборувам за мојата програма, беше поставено, значи, идејно решение за уредување на плочата. Но за жал, ете, добивам колку добивам и не успевам, значи, нели, мојата политичка партија да стане доминантна овдека и да ги реализира тие проекти, односно тие капитални проекти. Наведено, јасно стои дека уредување на местото викано плочата. Не знам зошто претходниот градоначалник, а не знам и зошто и вие, господин градоначалник, не го ставите тоа како приоритет. Значи, оваа година не ви е ставено како приоритет за комунална изградба. Така да, с оглед на тоа дека почитуваниот господин овдека што го поднесува оваа барање, веќе стекнал некое си владение таму. Значи, тој, ако не го поместил тој времен објект, ќе стоел таму. Сега не гледам зошто, ако тој стои таков руиниран и било како, значи остава лош печаток и лоша слика, зошто на истата локација не постави еден таков монтажен времен објект се до моментот на отпочнување на активности ние како општина за урбанизирање, односно за градежни активности на тој дел. Значи, сметам дека локалната самоуправа има потполна надлежност да во секој момент кога ќе одлучи тоа да го урбанизира и кога ќе отпочне со дадени активности околу, значи, комунална изградба на тој дел, во секое време, значи, може да ги отстрани тие монтажни времени објекти и да си ја заврши својата обврска, нели, зацртана. Во овој момент, значи, и самиот граѓанин овдека спомнува, до моментот на отпочнување на такви активности. И не гледам пречка зашто ние да не му дозволиме да тој, да кога веќе ево непосредна големина и должина, еве да спомнам име Чили Вили таму, кое што, морам да кажам, и тој објект не е нешто посебно. Сметам дека овој сигурно ќе биде за нијанса поличен од тој и од претходниот него. Да му дозволиме, значи тој не испаѓа, значи ја задржува. Случајно поминав и погледнав таму, нели по улиците се шпекулира дека некој поднел барање, ќе дојде на Советона, и дај да видам што е тоа таму. И видов дека се работи за некои си 9-10 квадрати површина, кој што претходно ја имаше. Да му дозволиме во овој момент, значи да си го постави тој времен објект
сметам дека ќе обавува некоја дејност, а е општината, односно дали преку нели другите активности, сигурно ќе допринесе дел да се слеат средства од таа негова дејност во општината. Значи, иако тоа се работи за краток временски период. Јас барањето ќе го поддржам, со оглед на тоа дека според барањето, како што кажува, и според фактичката состојба на местото на плочата, дека има други такви постоечки времени објекти, монтажни објекти, да во ова ситуација не дозволиме да не му дадеме рамноправна можност како и претходните, се со цел дека тој веќе имал владење, или пак да не го доведеме во ситуација да ја донеси повторно таа една руинирана барака која што беше, да ја постави, па и понатаму да го грди тој дел од местото викано плочата. Благодарам. Барање друг разбор? Бидејќи никој нема разбор, го започнувам претресот и барањето на Никола Китанов го остава на гласање. Кој е за одобрување на замена на стар монтажен објект со нов? Кој е за освојување на барањето на Никола Китанов? Констатирам дека Советот со 8 гласа за го усвои барањето на Никола Китанов. Точка 9, уште едно барање од Драгиша Спасич. Се обраќам до Советот на општина Росоман за решавање на еден проблем кој е од животно значење за мене и моето семејство. Имено се работи за крави на лицето Велјо Пешов на улица Партизанска во Росоман. Шталата ми е на 2 метра од мојата куќа и од реата што доаѓа ми се разболуваат внуците и сите ние. Ве молам да ми помогнете да ги пресели на друго место, а именувањето има каде. Се надевам дека ќе ми помогнете и ќе го решите проблемот, спротивно ќе се жалам до поголемите институции во државата. Слободчик Драгиша Спасич. Отварам претрес по оваа точка, дали некој ба разбор? Бидејќи никој нема разбор, го заклучувам претресот и барањето на Драгиша Спасич поставам на гласање. Кашо че? За да донесиме ние сега. Ајде, кажи Иванче. Можеме да се капчуваме своји барање да му направи. Чекай, шо има ли надлежно? Почитувани колеги советници, ова барање спрема мене треба да се запази редот на Советот на општина Росоман, треба да се поднесе до соодветните институции, тоест општина Росоман располага со комунални инспектори, каде што тие комунални инспектори си имаат процедури како да го решат овој проблем. Ово е еден од многуте во нашата општина, каде што треба нашите инспектори во општина Росоман да станат од канцелариите, од столчињата и да се засукаат и да си одат на терен. Сите овие поплаки од граѓаните да си ги известат собствениците на овие живинарски фарми, би ги рекол, и сточарски мини фарми, но и оние што имаат индустријски капацитети од разнолични дејности да го достават соодветни известувања. Да ги задолжиме. Советот ги задолжува, значи. Тоа е тоа што Да. Они го назначуваат на советот и мора да се расправа за ова. Треба само да се стави. Да, не помина, не може да не се затоа. Значи сега ние го сме. Зашто се председател до служби? Одреден за решаване на работи до време. Значи даден предлог да се препрати ова барање до соодветниот оддел во општина Росоман. Кој е за усвојување на ваквиот заклучок, ова барање да биде препратено Како да прецизираме со оглед на тоа дека Советот не е надлежен во одлучувањето за решавање на ваквите проблеми. Советот го препратува документот до одделението за комунални работи. Кој е за
Dobro, дај тука, прати. Значи носиме заклучок да се Кој е за вакви предпаѓање до заклучок? комисија. Кој е за усвојување на такви заклучок? Ја би тоа. Со ова исцрпете. До комисија до комунална Немаме комунален инспектор, само да го шусам, Добро, комисија, да не шусам, одделение. А? до комунално одделение. Што се водо? Со ова исцрпете пред благодарам на и благодарам на присуството и го заклучувам, ја заклучувам